Добар ден и убав ден, почитувани гледачи. Започнуваме со отворената програма денеска. Велам убав ден затоа што е 14 февруари. Е, сега за помладата генерација, не сите, нели нормално. Оние кои што си го слават со срцење, со мечиња и така натаму, си го слават Свети Валентин, но според православниот календар, и како го славиме Свети Трифун, има многу убава приказна, има и приказна зошто се поклопени овие два празници, Свети Валентин и Свети Трифун, на еден исти ден, и тоа ќе го разговараме во емисијата, но оно кое што е најважно и оно кое што е доста битно да се спомене денеска е винце, то рековме дека си го славиме Свети Трифун. На многу винари и многу семејства кои што имаат, кои што се занимаваат со лозија, денеска празнуваат затоа што е навистина убав ден. Се смета дека доколку денеска заврне снег ќе биде убава годината. Опа, еве ми е и гостинката. Ова беше предвремена најава, нече. Само секунда. Се смета дека оние кои што се смета дека денеска ако заврне снег ќе биде многу убава и плодна година за лозарите, доколку има сонце ќе биде суша, а ние надвор имаме сонце. Да си ја представам нашата гостинка денешна, Анета, која што не сме виделе многу одамна, за која што денеска имаме многу убав и посебен ден за славење, ќе се наздравиме со винце, може да се напиеме една голтка, но да не претеруваме. Анета, добро дојде. Добро ве најдов. Како си, кажи ми? Одлично. Славиме Свети Валентин или Свети Трифун? Свети Трифун. Свети Трифун, да. Иако имаме ние овде едно убаво подароче, кој што го гледат, да, срциња мечиња, сакавме да направиме чисто еден убав амбиент, но секако не си го забораваме и нашето винце, инако ова е подарок, да се знае зошто е тука. Така. Но сепак имаме на нашата трпеза и винце, имаме бело и црвено, да ја решиме онаа вечна дилема кое вино е поздраво. И нашата емисија во главном ќе биде целата посветена на виното. Е, сега велат дека виното е здраво и тоа се знае уште од памти век, но доколку не се претерува, нели сега ако претераме, тука нема ништо здраво. Но една чаша би можело ите како да ни донесе многу голем добробит на нашиот организам. А не че бело или црвено, ти лично кое преферираш? Од нутриционистички аспект црвено. Црвеното, сега, црвено, да. И ќе објасниме понатаму и зошто. Ете так. А те прашав дали Свети Трифун или Свети Валентин, затоа што читав една интересна приказна, можеби требаше да го испринтам тоа, да го прочитам затоа што се гледаше интересно. Зошто овие две приказни се поклопуваат нели на исти ден? Ние православните секако нели си го празнуваме Свети Трифун, Свети Валентин, кажав дека за помладите нели кога се имаат симпатии, па се купуваат некои подарочиња. Да, тоа е сепак експертите велат дека тоа е некој маркетиншки трик на западниот свет каде што сакаат да се направат добра пара на овој ден, токму со вакви подароци, мислам дека многу успешно им иде, иако многу луѓе ќе кажат нема врска дали е Свети Трифун или Валентин, битно е да сме живи, здрави и среќни, така. И тоа нели држи вода. Свети Валентин, ете ќе го фатиме него, бил светец кој што живеел не знам колку милиони години, сега да не кажам, многу одамна, и тој всушност бил ги венчавал, како што читав, оние војници за кои што им било забрането да стапуваат во брак со своите девојки, и тој тоа го правел тајно, и кога дознале всушност надлежните за тоа, го ставиле во затвор. А пред да го погубат, значи му ја пресекле главата, така читав, кога веќе му дошло времето, а пред да го погубат, тој пратил писмо на некоја девојка која што му помагала додека бил у затвор. Таа била слепа и откако го примила писмото, таа прогледнала. И така почнале луѓето да мислат, тоа верување, дека доколку им праќаш писменца на своите девојки, луѓето саканите ваши, тие ќе имаат многу поголемо здравје, многу повеќе љубов, ќе се случуваат чуда, и така почнал Свети Валентин да се празнува токму како таков ден. А Свети Трифун знаеме, оно и наш светец, можам да го кажам, кој што го чува лозијето, го чува грозијето, нормално им помага на лозарите, но исто така им носи многу бирикет и здравје на сите оние фамилии кои што се занимаваат со лоза. Живеел во тука некаде некоја година, како што живеел и Свети Трифун, па затоа некако се многу блиски во годините, инако Свети Трифун се бил многу познат, се бил гусар, излекувал некој цар, како што читав, не знам кој, и царот, за да го награди, му подарил многу големо богатство, кој што тој го подарил богатството на сиромашните, и си сакал да се живее како среќен
гусар. Така е. И тука се некаде блиску приказните и така, нели, веќе маркетингот си го прави своето и ајде 14 февруари да го славиме или како Свети Валентин или како Свети Трифун, а ние ќе се посветиме денеска на Трифун. Затоа на виното. Ете така, затоа на виното, да сте живи и здрави сите, да сте среќни, ние овде имаме винце, доколку симате и вие винце во вашите домови, би било убаво да ја изгледате нашата денешна емисија со по една чаша црвено, нели? Најубаво. Најубаво. А ја што сакам повеќе бело, треба да го сменам тоа, не? Не, не е проблем. И белото има бенефит, да кажеме. И белото исто така содржи доста фитонутриенти, кои што нели се позитивни по нашето здравје, меѓутоа сепак црвеното е тоа кое што е, може да лекува. Читав Анета кога истражував малку за виното, нели, и лекарите го препорачуваат, и те како само велат, нели, дека тоа треба да се внимава на неговата конзумација, дека виното не само што може го опушти нашиот организам, го, не знам, чува срцето, што друго прави? Што се мозокот, не прави, да. Од каде да почнем? Ете, една чаша вино. Што значи јас да се напијам една чаша вино црвено денеска? Една чаша вино црвено ништо. Само ништо не значи. Ништо, ништо, ќе те опушти. Знаеш како, има една многу добра изрека на Парацелзиус, нели, кој што се смета дури и татко на токсикологија, вели, виното е храна, лек и отров. Прашање е колку ќе се напиеме. Односно, во дозирањето е трикот, да кажеме. Аха. Затоа што, нели, во поголеми количини сепак е алкохол и може да предизвика посериозни заболувања. Подолг период во поголеми количини, како и секој друг алкохол, така и виното може да биде отров, во наводници, да кажем. Меѓутоа, знаете како, она што е интересно, оној француски парадокс што го вела, како французите со толку масна храна, нели, заситени масни киселини, внеси и сето тоа, а имаат во споредба со другите држави најмал процент на кардиоваскуларни заболувања, затоа што они имаат традиција, нели, постојам секој ручек по една чаша црвено вино. Так. И така тргнала приказната. Црвеното вино е многу мокно и многу истражување има, особено за срцевите заболувања. Има повеќе од 100 истражувања кои што, ете, го укажуваат на тој бенефит од 150 милилитри, да кажеме, една чаша дневно. Аха. Црвено вино, тоа е дозата. Така. Кај жените, кај мажите една до две чаши, тоа се и препораки во, нели? Од научни студии препораките се тие, од 150 милилитри кај жените, кај мажите, да кажеме, една до две чаши. Тогаш има здравствен бенефит. Се што е претерано, се што е надвор од таа граница, може да направи штета, не корист. Е, сега, затоа што сме на самиот почеток, ете, чисто сакавме да им дадеме вовет на нашите гледачи што ќе гледаат денеска во отворената програма, ќе зборуваме нели малку повеќе за виното и за црвеното и за белото и за тоа како влијаат тие на нашето тело, која е нивната штета, кој смее, кој не смее да пие и така натаму. А јас ме сакала да прашам, а блачко си каснуваш вака кога пиеш винце или некако не ти иде благо и вино? Виното има доволно шеќер, така да апсолутно не бара, организмот не ми бара благо. Добро, е па виното ако оди со, не знам, со сирење некој е убаво, нели? Тогаш малце ќе поразговараме и за сладките, затоа што сакам да ви го представам и другиот гостин кој што ни дојде веќе во студиото. Јас ја очекував Жане, но гледам дека Жане не дојде. Ајде да го запознаете и нашиот гостин кој што се наоѓа во трапезаријата и со кој што ќе најавиме еден многу убав настан кој што ќе се одржи оваа година. Се одржува многу години поред. Оваа година домакини ќе бидат општината Илинден. Сладка мистерија. Сите оние кои што се љубители на благо, секако дека треба да дојдат и да го посетат овој настан. Само да прашам каде е Жане. Добар ден. Добар ден и од мене. Поздрав за сите гледачи, поздрав до вас, до убавата атмосфера овде во студиото. Жане не можеше да дојде. Нејзина за мене сум јас. Так. Се надам дека јас успеам доволно да кажам за овој настан. Да, секако. Дека, некако Жане сме навикнати да ја гледаме во оваквите настани. Да, долги години се во прашања, така да, меѓутоа, ете, се надам дека има достоен заменик. Така. Сладка мистерија оваа година по кој пат се одржува? 12 години поред. 12. Сладка мистерија, настан кој што долги години наназад творел некоја приказна која што ја опишува хуманоста и која што споила многу луѓе кои што со своите срца направиле торти, кои што се главните виновници тој ден.
преку кои успеваме, еве веќе 12 години, да израдуваме некого. Многу ми е драго што од година на година тој број расте, се повеќе учесници има и професионалци и аматери, и сите се повеќе желни да помогнат, да направат едно хумано дело, а при тоа дента и да се држат. Така. А кажи ми, кога точно ќе се одржи Сладка мистерија, кој се може да се пријави на овој настан? Сладка мистерија се одржува сега во петок на 16-ти, во Домот на култура во Општина Илинден. Пријавата е започната веќе месец дена наназад. Има голем број учесници, некаде околу 40 на торти очекуваме, значи торти кои што ќе може да се видат само таму, бидејќи се станува збор за ремек дела, не се тоа обични торти. И професионалците и аматерите доволно се имаат покажено низ годините дека со својата работа и со благото може да се подпомогне за хуманоста. Така, хуманитарната организација Ангелчиња е во главна организација, нели, на овој настан. Вие секоја година помагате, па и не само на овој настан, туку и цело време имате некои хуманитарни организации. Кажите ми, парите кои што ќе бидат собирани сега каде ќе отидат? Средствата оваа година општината ги намени за хуманитарното здружение за лица со хендикеп Илинден. Така. Секоја година секоја општина самата определува каде, бидејќи на нивна територија не најдобро знаат нели каде треба да се наменат. Така да оваа година хуманитарното здружение Илинден ќе бидат они на кои што ќе помогнеме. Секако не застануваме нели само тука, помагаме и понатаму. И сите оние кои што сакаат на било кој друг начин освен преку оваа манифестација, лично на нив може да им помогнат. Голема благодарност би сакал да искажам до општината Илинден и до нивниот градоначалник, бидејќи несебично се вклучија во овој настан. Ја сватија неговата големина и несебично секој ден, ама баш буквално секој ден се со нас за да помогнат и за да направиме оваа манифестација што е успешна. Да, верувам дека ќе биде затоа што секоја од година во година сте некако се подобри. Колков е бројот на пријавени учеснички? До сега се некаде околу 40-тина. Морам да се пофалам дека оваа година ќе имаме и торта и надвор од границите на Република Македонија. Од нашите соседи од Република Србија ќе донесат една торта. А исто така и како почесен член на жири комисијата која што ќе ги оценува тортите, ќе биде професор по гастрономија од Белград, Данела Пантиќ Влахович. Така да и самите учесници имаат сега еден малце поголем товар да се покажат. А и тоа е да добро бидејќи секоја година уназад 12 години гледаме некоја си конкуренција измеѓу професионалците и аматерите, сите се надпреваруваат да бидат нели подобри. Затоа големо браво за сите нив и за сите оние кои што овие изминати 12 години се со нас на овој настан, затоа што сме помогнале и затоа што еве до ден денес сме останале пријатели пред се. Супер, да, тоа е нели најважно. Јас сега не знам диабетичарите дали се поканете на овој настан, затоа што ќе има премногу благо и премногу торти. Да. Не знам, тоа е тешко да се одолее сега. Еве и ние што сме на здрава исхрана, на здрав реј. Па малце е тешко, да, бидејќи комплицирано е. Сепак се торти кои што се гледаат само еднаш, буквално се тоа чудо од торти. Да, тоа сме имале секакви, значи секакви, он просто да го гледаш и мислиш дека тоа не ни може да се изведе. А тоа е сепак направено и самата љубов што е вложена во таа торта, без разлика како ви да изгледа, таа торта си има тежина. И сите се поканети, кои сака, слободно може да дојде, влезот е отворен, може да гласаат, има богата музичка и културна програма, ќе има училници, каде што мали дечиња од град, дури од градинките, ќе изработуваат торти на лице место, ќе декорираат, така да ќе биде мелем за очи. Леле, добро, јас можам да дојдам и да плачам. Не, или ќе дојдам, ќе сликам само. Па да, ќе има што да се слика. Да, добро, и ќе пробам од нешто сега да не биде така без ничи. Па добро сега, да не бидеме без ничи, да. Да. Така е, да подсетим уште еднаш само во колку часот ќе се одржи настанот, рековме? Во 16:30 започнува, до 19 часот е ревијалниот дел, од 20 часот веќе започнува официјалниот дел. Така, значи сите после работа малку да одморат и да отидеме слободно во населбата да Илинден, така? Да. Верувам дека ќе биде навистина многу феноменално. Ни една година не сте потфрлиле и не сте разочарале, така да како што спомнав, нели секоја година станувате се подобри и подобри. Верувам дека ќе биде тоа така и оваа година. Ви посакувам многу успех, ги поздравувам сите од хуманитарната организација Ангелчиња и го поздравувам во мој настан и верувам дека ќе се видиме таму во што поголем и помасовен број.
Така, добро. Ти благодарам уште еднаш за гостувањето. Благодарам и вам. Ето, и се гледаме во петок. Ето уште една покана за сите оние кои што немаат некои планови во петок после работа. Ете каде да отидат Слатка мистерија 2018 година која што ќе се одржи во населбата Илинден. Ние продолжуваме понатаму, почитувани гледачи, и зборуваме за нашата денешна тема, а тоа е виното. Знам дека меѓу нашите гледачи имаме страствени влюбеници во виното, без разлика дали е црвено или бело. Некако и докторите и нутриционистите го препорачуваат црвеното вино, но тоа не значи дека и белото нема некој добробит на нашиот организам. Ајде да прашаме Анета, сакам да ги одвоиме нели вината. Што белото прави, зашто е белото добро, за црвеното веќе малку подспомнавме. Во принцип нели кога зборуваме за вино, зборуваме дека е производ, значи ферментиран производ од грозјето. Така. Поентата е во зависност од оние полифенолни соединенија што ги содржи самото грозје. Полифенолните пигменти ја даваат и бојата. Се гледа дека нели црвеното вино е богато со антоцианини, тие и ја даваат таа виолетова, таа црвена боја на виното, додека има повеќе белото вино има повеќе катехини и танини и затоа е во принцип бело. Она што го говоревме преска, тие полифенолни соединенија во принцип највеќе се концентрирани, а тие се уствари здравјето. Значи тоа се тие нели ќе го говориме подоцна ресвератролот, меѓу нив, катехините ги спомнав, значи кверцентинот, антоцианините, сите тие се прво мокни антиоксиданти. Значи, во борбата, многу мокно делуваат во борбата против слободните радикали, кои што нели, мораме секој дневно да ги неутрализираме. Бенефитот понатаму, бидејќи сега ќе направиме само разлика, мојата поента е да кажам зошто црвеното пред се, пред белото вино, затоа што при подготовка на црвеното вино, лушпата во која што е најголемата концентрација на тие полифенолни соединенија и семките, влегуваат во ферментацијата. Значи, влегуваат во самото вино. За жал кај белото вино, тие се отстрануваат. Така. И затоа е мокта на црвеното вино многу поголема. Не е дека белото и тоа има. Оние кои што имаат висок крвен притисок има многу повеќе калиум, да кажеме, белото вино и одлично го намалува крвниот притисок. Исто така има многу помала содржина на субстанци кои што предизвикуваат мигрена. Па оние кои што нели патат од мигрена, од главоболки, многу подобра варијанта е белото вино да го пијат. Значи не е дека и белото вино нема бенефит. Меѓутоа, полезностна и тие полифенолни соединенија се многу мокни во црвеното вино. Особено ресвератролот, ќе го издвоиме, мада како нутриционист, исто така многу повеќе би му дала и на кверцентинот и на антоцианините простор, меѓутоа ресвератролот е тој кој што е испитуван кај црвеното вино. И поради тој ресвератрол се сите тие бенефити кои што ќе ги подоцна кажеме, кој ги носи црвеното вино. Така, е сега јас да те прашам, например, обично, ете, кој ќе се напијам јас дома, сумне или се враќам од работа и некогаш ќе се напијам чаша црвено вино, некако ми паѓа притисокот, ме спушта црвеното вино. Слична сум јас. Што е работало? Зошто? Зависи, нели, од сортата, зависи од, нели, дали си најадена, и тоа има, сепак тоа за тоа енолог треба да нели консултираме кое вино со каков тип на јадење оди, нели дали е трпезно, дали е пенливо, дали е вакво, такво. Да, ги има сорти еден. Ги има сорти еден тон, меѓутоа нели оние кои што викаат дека поздрави сорти се нели она пино ноарот, од кој што мислам дека и шампањот се приготвува, значи црното вино Вранец, има некои сознанија од енолози дека во Македонија најголемиот број, значи најголема концентрација на антиоксиданси има дисанскиот Вранец. Дисан тоа е еден дел на во околина на Кавадарци, кај што нели се третира обично, таму има доста овакво грозје, така да тој дисански Вранец во Македонија е најбогат со антиоксиданси.
А, така, како спомнавме Кавадарце, таму знам дека сигурно денеска ќе има некоја одлична забава. Слушнавме дека и Влада Јаневски ќе пее вечер во Кавадарце. Да. Е, ти ќе идеш, јас што ќе правам тука како што го сакам јас Влада Јаневски. Ќе одиме заедно. Ќе го слушам на компјутер и ќе пијам чаша една црвено добро вино. Црно тиквешко. Леле, како не јас имнав сега да идеше црно тиквешко во позадина додека ние зборуваме. Така. Леле, кој минус за мене ништо. Ајде да ве слушнаме и вас почитувани гледачи. Значи, денеска го празнуваме празникот Свети Трифун. Ние барем овде во студиото го празнуваме така, иако имаме букети и цвекиња. Тоа е дека многу се сакаме и дека не треба да чекаме еден ден во годината па за да изразиме љубов на некој, туку тоа треба да го правиме апсолутно секој ден. Не треба да има некој повод за да ја кажете на вашата сакана или на вашиот сакан дека го сакате и дека ви значи се на светот и така натаму и така натаму. Гледајте да го правите тоа почесто. Најубаво е кога ќе изненадите некој без повод, нели? Но и да потенцираме дека вера, надеж, љубов е празникот православен за љубов. Ете така, а не 30 септември. А не Валентин според православниот календар читав се празнува на 12 август и тој го имаме ние кај нас во православието, но денот му е 12 август, воопшто не е сега како 14 февруари. Нема, ова е западњачка култура, многу гледаме филмови, нели? Ворете, само да славиме нешто, така. Нешто да се случи. Кој како милува. Ете така, добро. Да ве покажеме и вас почитувани гледачи, вие да бидете дел од оваа емисија, како што кажав, си го славиме денешниот празник со чаша убаво вино, имаме и бело. Со каква чаша винце вие го славите денеска овој празник? Добар ден, дали се слушаме? Дали имаме некој? Ало? Добар ден. Добар ден. Повелете. Вртам два дена, не можам да ве добијам. Ми треба телефон од Ванчо, треба што беше. Ке се јавите по завршувањето на емисијата, господи, ќе ви го дадеме бројчето. Навистина, сакам да им кажам на сите оние, еве, сите кои што се јавија од кога завршија, сите наши емисии кои што ми пишаа на Facebook, значи сите го добија бројот, така да и вие ќе го добиете, само ве молам да се јавите после емисијата. Одиме понатаму, добар ден. Дали имаме некој? Да. Добар ден. Добар ден. Повелете. Среќен празник. Благодариме. Исто така и во љубов се најубаво. Благодариме. Да ве замолам да ми дадете бројот од Данчо, ако сакате. Ви благодарам на јавувањето, господи, и за вас важи истиот одговор кој што го кажав предходно. Значи, може ли да ни се јавите во 13 часот? Ке ве замолам. Откако ќе завршиме, секако ќе ви го дадеме ваш ова бројче на господинот Данчо, на Саша, на кој сакате, на тој. Одиме понатаму. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине. Одавна не сум ја слушнал вашата емисија. Штета. Да, поради приватни одморски. Оправдано тогаш. Некако ми изгледаш многу расположена. Денеска, да ви кажам, да. Не дека и секој ден не сум, ама денеска сум посебно. Денеска... И порано сум ве пратил кога сте воделе од 7 до 8 и од 8 и... А, тоа е веќе друг термин, господине. Знам, па затоа и ви казам, значи, поздрав до гостите што ги имате таму. Денеска е роден ден на мојата сестра, затоа сум посебно расположена. Е, браво. Значи, два дена разлика меѓу мене и сестрата. А, и на вас, кога ви е? Ја на 12 помина во понеделникот. Дека ви е среќен, ајде, нема врска. Благодарам. Значи, поздрав до гледачката и се јавив да ви кажам дека вие и јас ја погрешиле ова кутика, ова... Уф, ме закочи се... Како уште еднаш? Викам, вие, викам, се ја погрешиле ова... Професијата. Професија. Зошто? Ме посети на брзото зборување, а разбирливо, како стакло, како солза, вие сте биле за репортер во бивша Југославија, ама тоа вие не го памтите, вие сте многу млада. А знаете ли колку сакав да сум родена во Југославија? Ја репортер. Е. Ајде, поздрав до гостите и до тебе посебно, Елена. Така, ви благодарам многу, да. Сите ние сме сакале нешто да видиме. Да. Кога читам вака барам за Југославија сега, нели тоа го слушаме ние од повозрасните, тоа било едно време, се функционирало и сите се сакаме да си се вратиме тогаш таму, ама
Тоа е штета, мора да го правиме времето поубаво во она во кое што сега живееме и да се трудиме или да бидеме колку што е можно посрекни, дека нема да се врати, нема. Тоа е факт, но барем да го направиме ова време во кое што сега живееме квалитетно време. Затоа што јас мислам дека до луѓето е ние уствари ја правиме целата оваа работа. Така е. Треба да бидеме малку посрекни, малку порелаксирани, а се наздравиме со некоја чаша винце, некако многу сме обседнати со проблемите, мислам цело време се нешто не чини. Влезени сме во некој вид апатија, так може да се кажем, ајде нека веќе нема, што викаат ги нема оние стари времиња. Да, носталгични, носталгични сме. Кукаме за Југославија. Види се, ја осетив, јас сум Титов пионер, така да... Како јас не сум била, леле. Многу ми е жал, да, на вистина. Добро, одиме понатаму, добар ден. Дали имаме некој? Сакам да ти дадаме на чаша винце да нас здравиме, да не збориме, само да се напиеме по една голтка. То две. Добар ден, дали имаме некој гледач? Да. Повелете, госпоѓо. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден, по трет пат. Среќен ден. Ами, благодарам. Среќен ден и на вас. Сакам едно прашање да поставам за госпоѓата нутриционистка. Секако, слободно. Повелете, ваша е. Како да се однесуваат диабетичарите со консумирање на вино? Одлично. Одлично прашање. Одлично. Да го консумирам. Одлично прашање, навистина на место прашањето. Црвеното вино дури е испитувано на во поглед на нели диабетичарите и има една мощна добра студија која што покажува дека црвеното вино инхибира еден ензим, малку постручно, меѓутоа да го доловиме, инхибира еден ензим, тоа е алфа-гликозидаза, која што, например, тој ензим дозволува многу брзо ние да шекерта да влезе во крвта и виното. Меѓутоа, инхибирајќи го, го успорува тој процес, значи постепено во цревата и во крвта оди, со тоа што не го качува шекерот. Туку одлично го регулира, дури и ја подобрува сензибилноста према инсулинот, за оние кои имаат инсулинска резистенција. Значи, црвеното вино во умерена количина, зборуваме за една чаша, е одличен напиток за диабетичарите, само да не се претерува. Грозјето генерално има многу, не многу, меѓутоа има низок гликемиски индекс. И тоа е дозволено во конзумирање кај нели луѓе кои што имаат диабет. Малку белото вино, белото грозје, белото вино има малку повеќе шекери. Да кажеме, ако 69 калории има црното, околу 100 калории има белото. Тоа се шекери, да кажеме. Ферментацијата е таа алкохолна. Така да, затоа и кажувам, особено црно вино позитивно влијае на луѓе кои што имаат проблем со шекерта. Дури се и со докази, нели, овие работи, научни докази, станува збор. Така да, може да се конзумира една чаша 150 милилитри без претерување. И сега да не биде и секој ден. Така, да не ве боли главата. Знаете како, оние, да кажеме, пропратни работи со диабетот, висок крвен притисок, да кажеме, холестерол, бидејќи црвеното вино го зголемува оној добар холестерол, а го намалува лошиот холестерол. Се, кога зборувам во поглед на црвеното вино, говорам о тој ресвератрол, кој што, нели, е поврзан. А она за која што, нели, некој ќе рече, еве, и како нутриционист ќе рече, добро, зошто преку алкохол, нели, ресвератролот, кога го има, нели, грозијето, го има малина, го има капина, го има сурово какао. Меѓутоа, ресвератролот е мощно растворлив во алкохол. И апсорпцијата, искористувањето на ресвератролот е далеку поголема кога го внесуваме преку вино, него кога го внесуваме преку грозје. Аха. Браво, и тоа 10 пати, 10 пати повеќе има ресвератрол вино. Така, Анета, морам да те прашам, нели често кога читаме за виното, некако во сите текстови, во повеќето текстови, да кажем, се спомнуваат французите, се спомнува нивната витка линија. Често се кажува дека нели тие дека често конзумираат вино, па затоа се и витки. Дали има некаква поврзаност со црвеното вино, да кажеме, и со линијата која што имаме или линијата која што сакаме да ја постигнеме?
поврзаноста, знаете како, црвеното вино не е она магично стапче, па дај сега ќе изедеме чизбургер со компири, со сите нишани, и ќе се напиеме чаша вино и ние сме амортизирале се. Треба да гледаме големата слика. Пред се французите имаат медитеранска исхрана. Она која што јас сегогаш велам дека е најдобра, значи медитерански начин на исхрана, а црвеното вино е само дополнување на тој стил на живот. Така да, она што ме праша, да, има и студии, има одреден алкохол кој што го забрзува топењето на калории, црвеното вино, и придонесува за слабење. Значи има, дури има една студија која што вели една чаша вино заменува еден час вежбање. Е, тоа не можев да го сватам. Мислам дека тоа не вистина никоја. Не, во принцип, не. Вежбање е вежбање. Вежбање е вежбање, така е. Да се разбереме. Меѓутоа, нели, во принцип го штити срцето, опушта, физичкиот перформанс го појачува. Значи, ти дава енергија, да кажеме, повеќе. И пред се и мускулатурата ја опушта. А значи ли дека ета пред вежбање се напиеме малце винце? А да не се напиете. Се прашање ово е. Не, добро, може со ручек. А дури кај диабетичарите, подобра варијанта е и на вечер, со вечера да се земе виното црвено. Значи регулирање на оној шеќер. И да се легне. И сега нормално има диабетичари кои што се на терапија и нели треба и на тоа да се внимава. Так, ајде да видиме, да, ова беше навистина фантастично прашање од нашата гледачка. Доколку вие имате некое друго прашање, слободно можете да ни се јавите, да видиме каква е поврзаноста на виното со вашата здравствена состојба, дали е во ред да пиете, дали не, или пак сакате да споделите некое ваше искуство со винце. Тука сме се до 13 часа, телефонските линии се отворени. Ало, добар ден. Дали имаме некој? Да, изволте, момент. Ајде, ајде. Ало, добар ден. Господи, оповелете. А сакам да поставам едно прашање до вашата нутриционистка. Ајде. Вака, јас имам проблем со желудникот, хеликобактер, и имам гастритис. Дали смеам да пијам црвено вино или бело вино? Смеете. А вие сакате да се напиете, господи? Па да. Една чаша за ручек и тоа. Може би сега пиете во моментот или не? А, не, моментално не. А сопругот, гледам, тој се јави прв. Да, он се јави, мислам, мене ме... Да, секако. Не мислам, дали сопругот ве вака не гледа со чаша винц? А, не, со чаша моментално. А моментално не е, пак е... За ручек. А, за ручек. Или ракија. Што пие? Па ми и тоа, и тоа. Може и тоа, и тоа. Так, добро. Да сте живи и здрави, да. Ви благодарам многу што се јавивте. Голем поздрав до вас. Еве сега Анета ќе даде одговор на вашето прашање. Смеете, и тоа како, бидејќи... Одлично. Да. Позитивно влијае, сериозно. Да, меѓутоа со внимание, бидејќи сепак е алкохол и хеликобактерот, нели? Се храни со шеќери. Така. Со во умерена доза една чаша смее господјата, со тоа што одлично за гастрит е и чај од листот од винова лоза. Значи, нели, да го веќе кога го спомнуваме виното, сепак производ на грозјето. Грозјето, нели, содржи листови и тие се богати и со витамини и со минерали, меѓутоа се чајот од лист од грозје одличен за гастрит, за крварење, особено оние менструални крварења, за хемороиди, за реума, за гихт. Така. Значи да не го исклучуваме и грозјето, нели, од нашата не, исхрана, грозјето е основата. Грозјето е основата. Така. Меѓутоа сум го сакала црното повеќе. Потенцирам околу ресвератролот, меѓутоа тие полифенолни соединенија, компоненти ги има, од семките се прави и масло. Маслото од семки од грозје и тоа како има бенефит, особено што има една компонента која што е испитувана затоа што делува на оној ензим што го конвертира андрогенот во естроген. И е многу добро за жени, особено оние кои што имаат хормон зависен рак на дојка. Така. Значи, треба да го гледаме грозјето генерално со сите негови позитивни страни. Така. А не така кажеме за кој не се препорачува да пие воопшто вино? Значи, не зборуваме за оние кои што не треба конзумираат алкохол, нели? Туку има ли некоја група на луѓе кои што никако не смеат да го конзумираат, кој што може да направи виното голема штета? Па, некоја здравствена состојба? Генерално, оние кои што имаат проблем со алкохол.
Мислам, да. Да. Меѓутоа во умерени количини, сега ресвератролот во поголеми количини обично не е препоратливо да го зимаат деца до 18 години, бидејќи тоа е веќе превенција, нели го викаат и фонтана, извор на младоста. Затоа што делува на три гени кои што нели ни го продолжуваат животниот век, дури и не подмладуваат. Па ете пак и французите ги спомнаме, витки, мубови, млади. Тоа е тоа. И за луѓе кои што користат разредувачи на крв, бидејќи сепак нели они виното, црвеното вино, ресвератролот ја подобрува циркулацијата, она делува, не дозволува да дојде до згрчување на крвта, бидејќи ја еластичноста на крвните садови ја подобрува. Меѓутоа оние кои што сепак да се консултираат со лекар, оние и оние кои што може да има некој проблем и кај оние кои што взимаат нестероидни антиинфламаторни лекови. Тоа е веќе во консултација со лекар. Така. Добро. Одиме со вас гледачите. Добар ден. Дали имаме веќе некој на телефонската линија? Да поставите некое прашање. Наша денешна тема виното. Кои сме, кои не сме, предобивки од виното, бело вино, црвено вино. Добар ден. Имаме и розе вино, тоа треба да го спомнеме. Ало, добар ден. Добар ден. Повелете, госпоѓо. Дали сам во програма? Така е, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, госпоѓо. Јас сакам да ве прашам. Ајде. Дека е најпрво честито празникот. Така е. Сакам да ве прашам кога пијам вино од три голтки, ми застанува и не можам да погодно во грлото, не можам да голтнам. Што е тоа? Искрено не можам да кажам. Е тоа? На лекар. На лекар, да. Значи, на вистина не. После третата голтка? Да. Не знам стварно. Пиете вино еднаш два пати и после третата ништо? Да. Не можете? Пиете вода. А вода? По-добро вариант. Вода ми е добро. Пиете вода, тоа. А си пиете водичко, да. Дали не може да ете рурина жлезда? Не би требало. Значи, на вистина сега, јас сум нутриционист, не сум доктор, подобро да си направите испитување на лекар, затоа што на вистина не знам. Ако не ви одговара, има и на друг начин, кажавме, може да го внесете преку грозје јадење, преку гроздов сок, нема, бидејќи не ферментира гроздовиот сок и нема нели, некоја количина на ресвератрол, меѓутоа сепак има бенефит, така да пиете си вода, доколку ви смета. Има луѓе на кои што им смета, еве, и тебе ти смета, не секогаш можеш да го пиеш. Така да, слободно можете да се префрлите на вода, да, зашто да се измачувате, да кажам. Так. И да се направите уште поголем проблем, но сепак одете да се консултирате со вашиот лекар. Ви благодарам многу за вашето јавување, одиме понатаму. Добар ден! Ало, дали се слушаме? Ало! Добар ден! Добар ден! Повелете? Сакам да ви го чистам. Там празник од Свети Трифон и Свети Валентан. Свети Трифон нека биде повеќе. Така. Ви благодарам, среќен. На сите. И ви сакаме на едно прашање до Тата Густинка. Ајде. Имам проблем со спиењето. Така да неколку пати сум земала помалку од прилика 100 грама црвено вино и не можам да заспијам цела ноќ. Иако земам седативи по 10 милиграми секој ден. Земате седативи, рековте? И вино. Да, и вино. Да, земам. Редовно и пак не спијам ни 2 сати во ден. Ама госпоѓо, не треба да мешаме алкохол со седативи. Не, па не земам вечерта, ако случајно има повод за да честитам на ручек нешто, некое... Аха, некоја слава, тоа нешто. Тоа се случува, да, ретко тоа се случува. И не можете да заспиете? Не можам. Меѓутоа, од други вака слушам дека било убаво пред спиење да се земе, али сакам мислење од вашата гостинка. Така е, ви благодарам многу за вашето јавување и голем поздрав. Еве јас да се надоврзам, на пример, јас кога ќе се напијам вака пред спиење, на пример, една чаша, па мене веднаш ме заспива. Грозјето има меѓу другите компоненти мелатонин. Аха. Така да
Можно е и нели, некој ќе рече јас ќе се напијам пивце една чаша и има убаво да заспијам, ага. Самиот алкохол делува, да кажеме, смирувачки, меѓутоа господијата, бидејќи пие голема доза на антидепресиви и тоа како не смее да, да ризикува со алкохол. Така, значи тоа е правило кој што а зошто не може да заспие, тоа е веќе комплексно прашање, нели, преку анамнеза, преку истражување, не може сега со само преку телефонскиот разговор да утврдиме и да. И да дојдеме до некој заклучок, сепак би се дистанцирало. Така, добро, одиме со следно ваше прашање. Добар ден. Ало. Може ќе ни се јави некој од Кавадарци. Да, ало, добар ден. Или од некоја динарија во Франција. Повелете, господјо. Ало, добар ден. Добар ден. Канал 5. Канал 5, повелете. Аве, молам... Ајде, друга се го меша сега. Ајде, намалите го тонот на телевизорот, ќе ве замолам и вашето прашање. Ве молам за... Слушнав дека од лоза лисието биле убави за чај. Намалите го тонот на телевизорот, господи, не ве слушаме ништо. Ему го намалувам. Не сте го намалиле. Значи, до тука ве слушаме, затоа не се разбираме. Исклучете го спроја. Го намалувам, ево, скроз го намали. Слушнав дека од лоза лисието биле убави за чај. А дали се и гранки не убави за чај да се пијат од лоза? Тоа ме интересира. Чај дали може да се направат од лисијето, од грозије, тоа сакате да прашате? Од лоза? Од лисијето, од грозије, слушна сега. Кај што кажаше, а јас имам наслушнато од гранки не од лоза, се прави чај. Е, дали е тоа точно, сакам аха. Да ми одговорите, докторка? Искрено не знам, мислам сепак... Така. За она што Окей, науката кажала и докажала, можам да кажам. Так. За друго не. Сега, од гранчиња, од лоза, еве некоја гледачка, ако може знае, од повозрастната генерација. Може да споделиме, она што нели има како доказ, науката што кажала, може да го потврдиме. А за гранчињата немам нешто со знание. Од листовите? Од листовите, да. Да. Дури екстракт од лист од лозата, многу позитивно делува кај оние кои што имаат отоци, венски отоци, нели оние што имаат хронична венска инсуфициенција, така. Тогаш оние отоци многу е убаво да се стават, дури и обуви од свеж лист да се стават врз, на отоците. Отоците? Да, врз отоците, да. Делува смирувачки? Делува смирувачки, а екстрактот, нели, земен преку орално, делува уште по смирувачки. Така. Тука да го спомнеме и еден од моите омилени производи кои што се прават од грозје, тоа е маджунот. А, така. Некако го заборавивме маджунот, па во една емисија мислам дека минатата година така го обработивме убаво маджунот и те како е добар да се користи, нели, во исхраната? Како не? Затоа што, нели, поготово пак ќе кажам од црвено грозје, затоа што во принцип по хемиски состав црвеното грозје содржи два многу битни минерали за создавање на еритроцитите и за синтеза на хемоглобин. Uh-huh. Тоа е железото и бакарот. Uh-huh. А црвеното вино ги содржи. Затоа и маджунот се препорачува за анемија. Така. Маджунот не е производ од вчера, да кажеме. Така. Бабите, дедовците, поготово тој крај, а знаеш, порано белиот чекер бил луксус. Дори и скап за купување би по мене и сега треба да се направи луксус за да не го конзумира. За да не го конзумира, нели? Така. Дури и на бебињата давале маджум. Маджунот се прави со изварување на ширата, знаеш, така, мислам. Така, така. Здравствено е одличен за јакнење на имунитетот, за анемија, значи делува многу против воспалително, има антиоксиданси, така. Добар е и дава и енергија, нели? За спортување, ете, некогаш во шејк, во смути, наместо мед, може и маджун. Така. По хемиски состав тие се, нели, гликоза и фруктоза, меѓутоа маджунот има повеќе фруктоза за разлика од медот. Медот има гликоза, па фруктоза, овие се обратно. Тоа е тука сличноста. Меѓутоа, маджунот и тоа како, дури и на дечиња кои што нели имаат анемија е препорачливо да се дава како засладувач природен. Така. Подобро маджун него шеќер. Него шеќер. Во секој случај. Да, добро, токму така. Одиме понатаму со следното јавување. Добар ден. Доколку имате било какви прашања околу виното, слободно ве очекуваме. Добар ден.
Добар ден. Повелете, госпоѓо. Прашање, ви се јавувам од Неготино. Од Неготино, знаем, веднаш ме познав. Што поберате од Неготино или од Кавадерци? Ете, од Неготино. Тука сте, едно до друго. Како е во Неготино, госпоѓо? Има ли некоја забава таму нешто? Да, во Неготино забавата е почната. Аха. Да, да, забавата е почната во Неготино, само што го испрати сопругот. Да, присуствува. Вашиот сопруг? Да. Зашто го одбрале, не разбрав? Не, не. Вашиот сопруг? Да, го испратив на забавата. А го испративте на забавата, јас разбрав, го избрале за нешто. Не, не, го испратив на забавата, а јас ве гледам вас, и пијам... Какво? Црно. Црно вино, да. Црно вино со ова. Епа, госпоѓо, нека ви е на здравје, ете. Да сте живи и здрави до 100 години. Ајде, нече, ајте да наздравиме. Да е за многу години овој ден. Нека ви е на здравје и вас. Ете, така, ве гледам многу години, а првпат успевам да се јавам во вашата програма. Првпат се јавувате? Да. Па ете, пошто ќе го памтите денот. Првпат ве добивам. Да, ве разбрав. Се добивам, а многу пати сум покушала да се јавам. Так, ве разбрав, само намалете го тонот на телевизорот затоа што касни звукот. Намалете го, ќе се слушаме преку телефон. Да немате некое прашање или така цакмо чисто сакавте да не поздравите? Да ви кажам, сакам и да ве поздравам. Благодариме многу. Сакам и да ве поздравам, а исто кај мене и сопругот е 20 години е диабетичер. Да, ве слушам, зборувајте слободно. Ете, така. И баш пошто он конзумира бело вино, а сега слушнав дека црното вино е по-добро. Така е. Дајте му нареден пат црно, нека си проба. Да. Добро. Ви благодарам многу за вашето јавување, госпоѓо. Многу ми е драго што не добивте ета вака за прв пат. Го испративте сопругот на забава. Сега ние да завршиме, можете и вие да одите на забава. А не да исто ќе оди на забава. Некој барем од нас двете ќе одиме на забава, некој не. Хајде заедно. Да, може да дојдеме јас. Ќе одиме у Кавадарци на Владо Јаневски. Така е. Да, затоа што и двете го сакаме навистина многу Владо Јаневски, ќе ја слушаме Црно тиквешко нормално. Хајде да одиме слушате едно јавување. Добар ден. Ајде да видиме од каде ни се јавува следниот гледач. Ало, добар ден. Повелете, госпоѓо. Ово изненадување. Како изненадување за мене, прв пат успеа вака лесно да добијам. И вие добивате прв пат или прв пат од прво вртење добивте? Од прво вртење и прв пат се јавувам. А, супер! Поздрав и до водителката, и до гостите, и до цела македонска јавност. Поздрав! Сакам да прашам втора група на шекер. Дали смеам да консумирам маджун, како што рече вашата гостинка, маджун и што беше, и мед. Баш ме интересира. Втора група на шекер, негде околу 7 кома нешто. Дали смеам да консумирам овие производи? Благодарам, бидете ми поздрави. Благодарам, госпоѓо, се најубаво. Баш ми е драго што се јавивте вие. Голем поздрав. Елен, те поздрав, Злата. Ајде, чао. Многу дискутабилно е тоа прашање и меѓу нас, да кажеме, нели, нутриционистите, генерално затоа што и маджунот и медот имаат многу шекер, како и да е. Тоа не значи дека, да кажеме, умерено и не секојдневно може понекогаш да се конзумира. Мојата препорака е секогаш кога се конзумира кај диабетичари помалку маджун или мед, да додадат цимет, за да амортизираат, да кажеме, тоа нагло качување на шекерот. Видите, генерално, секој диабетичар мед мора да има во ситуација, нели, кога паја шекер, таа е прва помош. Така. Така да, не секој дневно, меѓутоа, од време на време, не е некоја лоша комбинација да се конзумира. Да се конзумира. Да. Добро. Ви благодарим уште еднаш за вашето јавување. Одиме понатаму со следно прашање. Добар ден. Ало. Ало, добар ден. Добар ден. А ве поздравувам до вас и до синката
Ви благодарам. Поздрав. Поздрав и до вас. Елен, че прекрасно изгледате, меѓутоа една добронамерна критика мала до вас лично. Хајде. Пребрзо зборувате. Сладко зборувате, меѓутоа пребрзо. Пребрзо. Се позабавен. Така е. Говорот да ви биде позабавено. Така е, ви благодарам. Сте темпераментни сте, за да може да се воздржувате, но сепак, ете, тоа ми беше целта. А, да ви честитам празникот, Свети Трифун, на помош нека ни е и на сите православни верници, на секаде ширум цветот. Так. А, навистина е прекрасна емисијата и во чест на виното, меѓутоа не Свети Валентајн, него исклучиво Свети Трифун. Свети Трифун, така. Иако се, Свети Трифун е светител. Так. Значи, тоа е Христос светител, а не само маченик или обичен, нели, како што е Свети Валентајн. Така е, така. Со заслуга. Не, направихме паралела за тоа што го слават. Момент само. Еленче, добро. Да ве коригирам уште нешто. Кажавте во приказката царот дека бил, нели, нешто во врска со тоа, наводно и го излечил Свети Трифун. Не, неговата керка била болна. А. И царот му ја понудил за жена, откако Свети Трифун ја излечил. Тој чувал гушти, меѓутоа, да, таква е приказката. Е, тоа не го знаев дека царот керката ја понудил. Да, денеска бев на литургија, на богослужба, така да знам како оди тие работи, православна сум, верник. Така? И вчера на Акатис бев исто во Соборниот храм, на помош нека ми е Свети Јоаники Ракотински, чудотворец. Така е. Тоа сега да ви кажам дека тие се светители кои што се навистина признати од православната македонска црква. Секаде ширум светот. Така. Да не правиме забуни со тоа. Значи, ние сме православни верници, треба Свети Трифун. Се закројуваат лозите, пие вино исклучиво по можност црно, а нормално кој не може, може и бело. Така. Како што каза, нели, гостинката ваша, нутриционистката. А, значи, тоа е, тоа во глобала, тоа е, во врска со виното. А сакам да прашам овај, за високиот крвен притисок. Кога нагло има успон и пад, што се случува, односно, дали помага тука белото вино, односно, белото грозје, или црното вино, или црното грозје, за повозрасна особа се работи. Mm-hmm. Ви благодарам многу, убав ден. И се најубо благословено. Ви благодарам, Господјо, голем поздрав и до вас. Ви благодарам што ги споделивте овие информации со нас. И имајте убав ден. А не че да одговориме. Прво треба да се испита зошто е тоа на така нагло пат или нагло качување на крвниот притисок. Значи, не можеме сега да кажеме црно или бело или вакво или такво вино, бидејќи не знаеме, не ја знаеме причината зошто тоа се случува во организмот. Значи, пожелно е, нели, едно испитување дури и на бубрезите да се направи, па на лекар, нормално, со консултација со лекар. А она преес, како кажав, белото вино делува многу подобро за симнување на крвниот притисок, затоа што содржи повеќе калиум. Да. Тоа не значи дека и црвеното не регулира. Така. Добро, ви благодарам уште еднаш за вашето јавување, Господи. Тука сме некаде при крајот на нашата емисија. И ви благодарам на сите кои што бевте заедно со нас, затоа што во продолжение исто така имам уште еден убав прилог за вас. Ке зборуваме за лебот на иднината кое што нели со кој што се дружиме еднаш неделно, секоја недела и ќе дознаеме нови информации за тоа како вие можете да се го употребите во вашата кујна. Анета, ти благодарам јас на тебе многу што ни беше гостинка. Ајде уште еднаш да се наздравиме. За многу години нека е денот да сме живи и здрави. Да си имаш убаво патување, без разлика дали ги отидаш во Каваловци или било каде. Благодарам. И така се гледаме повторно во некоја следна емисија. Секако. Ви благодарам и на вас, почитувани гледачи, што бевте заедно со нас. Нормално, денеска си го празнуваме Свети Трифун, значи да направиме разлика. Свети Трифун им посакува многу успешна бирба и успешна година на сите лозари, да се пиеме убаво македонско црвено квалитетно вино, иако имаме и бели квалитетни, но сепак да бидеме македонско, затоа што сме и познати по вината. Ете така, ви благодарам уште еднаш што бевте заедно со нас во отворената програма. Ќе се гледаме повторно утре од 12 до 13 часот. Така...